Секоја средба со добри луѓе, со квалитетни музичари, уметници, општественици е пријатна, но особено задоволство представува кога ќе слушнете дека некој музичар за кој што сте читале само од книгите, за кој што сте слушале од музичарите, е дојден во својот роден град после цели 33 години. Е така, дошепнување од еден пријател и разбрав дека е Мики во Скопје. Тоа беше одлична можност да го поканам во Астрорум. Миодраг Мики Петковски, добре дојдовте во Астрорум. Добро најдов. Многу ми е драго дека сум во Скопје. Али не сум отишол на некој начин кога нели луѓето зборат отиде од Скопје. Кај мене беше да, како се вика, прва ствар беше да отидам музиката. Значи ме интересирало останало што е у тој западниот свет, у тоа време. Дека по джезот поготово кај што е музика кај што нема тактови, нема некој кој брои. Значи е као на некој начин слобода. Што мене стално ми се свиѓало, ми се допаѓало. Така да една од причините, првата беше тоа, кај мене да отидам прво во Америка, у Чикаго живеев 5 месеци. Не ми се допадна животот у Чикаго, дека беше малку опасен. И во исто време беше бев разочаран од нивниот начин на живот. У 81-80 кога беше. И после се вратив во Канада, отидов назад да земам виза, брат ми таму беше и се вратив во Канада, а во исто време дека има некоја врз Канада и Америка се доста блиски, така Канада ми се допаѓаше повеќе и мислев дека ќе се развијам како музичар повеќе од Канада него у Америка. Дека у Чикаго кај што бев, како што реков, беше малку и опасно по живот у тоа време. Као што сега што се случува, значи секој викенд има 30 луѓе убиени, 20 не е за мене тоа. Така да, али Канада е многу подобра земја у таа смисла, така да кога се решив да идам назад, да се вратам, добиам виза од кој што добив, за мене тоа беше многу добро. Значи музиката беше првата причина за мене да отидам во тој северни континент. И втора причина, као емигрант, секој емигрант, дека има многу, пола Америка се емигранти, сите мислат кои ќе отидат, што викаат, не се они отидени, они гледаат за некоја причина, дали е подобар живот, значи дали добиле финансиска поддршка повеќе, или у мојот случај е, како се вика, кариерата. Дали дека вие имавте одличен статус, извинете што ве прекинувам, значи групата Бре, Леписол и тоа не заменувавте било кого туку, во Леписол, Кокан Димушевски, во Смак, како беше, после Лазар Истовски го... Лазо свиреше тамо, мене ме викна Смак, они беа у тоа време, како се вика... Во Подем, да. Ја се, Лазо отиде, Ристовски. Значи, али, како се кажам, се вратам назад. Кај мене беше важно да како се вика, кој човек гради кариера. Значи, што е тоа? Кога некој мисли е добар у една улица, но он мисли дека може да у две улици може да биде тоа, или у градот, или у државата, или натака. Значи, ја бев на прва листа, таму има они, како се вика, топ листа за кибортисти и така. Значи, мене ме интересираше да видам овие што беа стварно многу добри, што ја бев заинтересиран, што е джезот. И затоа сакав да видам што е тоа. И да се уклучам во тоа. Што се уклучив, дали сум направил некој, како се вика, демек на некоја топ листа голем успех, тоа е друга ствар и научив многу работи. У исто време технологијата се промени многу. У светот, не само таму. Така да, у задниве 30 години, кога дојде, како се вика, кога дојде компјутери, све се промени. Као у било која друга област. Ја пак научив тоа. Имам студио дома со сите тие, како се вика, технолошки помагања. Али у исто време ги научив тие, али уште мислам дека на живо, како се вика, кога се свири, е уште поважно. Значи... Но вие го имате оној аналогниот звук по кој што бевте препознатлив, се имате завршено. Мене ми е фасцинантно, например, знаев се за вас, но не знаев дека имате
завршено виолончело кај големиот Андре Навара. Да. Значи, тоа ми е... Вчера Зошто баш- не во класичната музика? Од секогаш Тоа е джез добро рокот прашање. ве Баш вчера влечеш? зборев со вас, она ми беше професорка Душка Тасевска, да. и она постана асистент која дојде на Вара. Баш вчера зборев едно сат, ми беше драго да ми чуе. И она вика, ја мислев дека ти ќе бидеш новото чудо на чело. Али, како се вика, кога еден човек живее во едно општество, у било кое, он мора да се, финансискиот дел е многу важен. Значи не може еден да игнорира, значи што сакам да кажам, кај мене у тоа време ако свирев 8 сати секој ден, значи што мораш да бидеш Врвен, да. светско, секој ден, не е само еден недела, месец, години зимаат. А у исто време, значи тоа не е платено, а у исто време ја свирев со овие клавиатури на многу лесен начин ми доаѓаше и бев платен доста добро. Значи тоа е тој конфликт што се вика, али јас се решив вамо да отидам, дека е у тоа време ја уште мислам дека е тоа нормално, дека мораш да се, како се вика, да се жртвуеш. Поготово музика што е напишена давна, значи нотите се тука, ги читаш од класичен период или романтик или импресионизам. За мене тоа беше. Јас сакам да креирам музика повеќе. На почеток кажавте, вам и границите административните ви се пречка, вие сакате слобода и како човек, Апсолутно. сакате и слобода како Да, музиката, и вие ја. повеќе ви интересира Да. што има после тактицата, после Да. тактовата црта, одошто Ја. од една до друга. Ја. Предпоставам дека класичната музика ви беше тесна рамка, но Ја. колку се чувствувате посупериорен наспроти оние кои што го немаат класичното образование? Колку во животот ви се покажало дека класичната музичка наобразба ви помага да бидете поподготвени за импровизација и за слобода? Без сомнение е поврзано. Али тоа е прошлоста. Значи, секој треба да научи што е прошлоста. Значи, што било вчера или завчера или за 500 години, 300 колку е добро да се знае. И значи било кој, по моје мислење, значи било кој треба да го знае тоа и да го како се вика, анализира, али треба да го тргне, надгради, да го надгради, да. дека ако го копира, тоа е нешто што направиле луѓе кога правеле, кога немало и струја. Сега имаме камери овде, немало струја, како се вика, комплетно различно време. Значи, тие композитори што пишувале у 18, 19 век, комплетно друго време. И ја многу ги сакам тие, поготово тој романтик период. Али, ние живееме у друго време. Значи, мораме да овие камери или било што се случува у технологијата да го пратиме тоа. Значи, не може да се игнорира тоа. Значи, јас стално сум прател тоа и не значи дека јас сум подлегнал на технологијата, него ја користам технологијата да мене ако ја. Тоа е единствениот исправен начин, бидејќи денес секој може да притисне копче, да создава музика, сите се нарекуваат артисти, но ретко кој може во живо да ја свири и таа да му служи. Да не е роб на технологијата, туку да ја има во служба. Да, апсолутно. Ја тоа верувам, ја апсолутно. Ќе се вратиме повторно на музиката, но јас не сакам да го пропуштам моментот, вие сте дебермалец. Да. Велите дека деновиве по улиците ве среќаваат луѓе, ве препознаваат, но се надевам дека со оваа емисија и оние генерации кои што како јас слушале само за вас, конечно ќе ве видат кој сте вие и како човек. Дали се сеќавате, сега Дебармало го споменав, ама за првите музички сензации, кога ве заинтересира музика? Дали тоа беше, многумина велат дека амбиентот во кој што се живеело, тој маелски живот, другарот прави ова, сакам и јас, се сеќавате ли кога ве заинтересира музиката? У моето мало сите се собираа, се викаше на Ќуше. Што е Силбо, се вика се тој ресторан од Каршија. Али ја мислам, отприлike бев 14 години, ја се тргнав од таа група, дека мислев за што ја можам да правам. Не да седам на Ќуше, они уште седат на Ќуше, некои пола умреле. Значи, али кај мене важно беше моите родители. Значи, како се вика, татко ми отиде у Немачка да купи појачало и клавиатура, пошто немаше тука. Која беше вашата прва клавиатура? Теско се викаше, значи ја имав 16 години можда. И ова беше важно, ја мислам дека е важно секој. А зашто тој бил љубител на музика? Да, како се вика, татко ми и мајка ми се упознали у хор.
И, значи, како се вика, музиката им била многу важна. И сега, на некој начин, дека ја имав 19 кога умре татко ми, после мајка ми умре кога бев 30. Значи он, како се вика, он сакал да продолжи веројатно. Значи родителот е многу важен. Ја мислам. Припознал дека сте талентиран, да? Ја ако родителот примети дека има детето, ќерката или синот да имаат некој талент, они треба да го помогнат на најдобар начин, не да го форсираат, али да тоа е нивна задача, ја мислам дека. И тој ви го купи појачалото? Да, појачало, горгулја и купи бас гитара за брат ми, постава брат и сакал да прави бенд од собствените Да, и така ја деца. уствари прва група што свире беше со брат ми. А брат ми студираше у како се у Београд, у Земун. И он таму беше некоја група Кристали, и они беа популарни и тоа. И тоа, таа чивија, што се викаше старински, влезе и за ке мене, али у исто време, не да се чудев, некој ми беше необично дека идев у музичка школа, се викаше 10-годишна музичка школа. Значи идев исто време. Кој беше директор Луи или предходно Гајдов? Гајдов беше првиот. Јас ти првиот. кажам, он се знаеше со моите родители. Затоа ми не ми дава стално некој друг. Ќе кажам, значи у тоа 10-годишна музичка школа беше да се учат предмети музички само, а у исто време Паралелно студентот учите идеше у во друго основно училиште. гимназија и тоа. Така средно музичко дојде после. Така да ја се сеќам многу добро. Прва година кога свирев, значи 7-8 година, учителката, например, пушеше доста, не и кажувам име, не е важно, и тоа ме ми пречеше. Али се сеќавам добро, тој димот. Втора, и веројатно сум или бегал од часови, или на татко ми сум му кажал, и ми даде друга учителка. Дека обично треба една учителка да имаш за или учител. Целиот период. Да, учителки. У тоа време 6 години, нели, и после ти дава друга. Која учителка ви остави најдобар впечаток Можам да и ја кажам име? сметате? Секако добра е. Не ми, мислам, она беше добра, се викаше, презиме беше Шајбер. И она беше окей, ебе, 7-8 години, али веројатно сум се жалел, ми даде друга учителка. Не ги знам сите, не се сеќам сите детали. Добив една друга, презиме беше Ленин. Да. Руска школа, што вика до тоа. Да, многу руси предавале И она беше и стрикна, италијани. али видите, ја у задниве, јас сум предавам доста предав, сега се пензионирав од тоа, од предавање лекции у Канада. И тоа со Учењето е многу со важно. деца работев, Да, така? од 4 до 9-4. Да, не примам кој што доаѓа. Да, без. Така да многу е важно кој е учителот или викаат професор. Не е важно, професор, наставник не. За мене тоа нема. Некој што ги учи децата е многу Што им дава важно. знаење. Многу важно. Се потешко у група, али еден на еден они треба да знаат психологија исто. Така има многу деца кои ќе даваат отпор Токму заради кога ќе односот. дојде на читање на музика. А имаат огромен талент. Дека им е полесно да идат на слух да го најдат. И значи некои учители или whatever, они ќе речат како се вика, не, вака е, ќе се изнервираат, што не чини. Значи, како да кажам, кај Вие мене индивидуално им приоѓавте на сите. многу е важно. Индивидуалноста е најважна за мене. Најважна е. Значи еден човек или како се вика human being, е многу важно да учителот или наставникот да ја научи психолошката врска измеѓу. Кој учител беше по ваша мерка? Кого го памтите дека многу Кај придонел мене во беше- вашата надградба? Многу одлично. Кај мене беше Сонја Бојаджиева. Дека она беше прва која се насмеа, како се вика, која взимав лекции. И пред тоа имав една млада женска, не сум да кажам имења сега, не знам, не е можда учливо, али ја немав клавир до дека бев 11. Една брат ми на армоника ќе седи вака. Вежбате. Ја мрзеше тоа. Тако ми. И значи али кога дојде 5-та година бев клавир, така нешто, 4-та, тука негде, каде ако немате клавир и ако не вежбате, не можете да идете напред. Многу сурово. Да, и така да ја некојаш бегав од часови, ми беше Лилијана Глигорова учителка, она беше добра исто. И како се вика,
татко ми наоѓаше некој против закон, беше у времето приватни лекции. Имаше една млада женска кафана и даде овде дебр мало да вежбам, дека нема клавир. И беше една млада учителка. Значи, имавме 2 пати на недела лекции по 45 минути, што е добро. Да. Али не беше спремен. Значи, постана тешко. Да напредуват. Убавото више не престанува. Читањето е друго. Мислам, почеток помага. Али дека има више ноти, мораш да ги читаш. Сега ги читав, али треба да вежбам. И се сеќам на ова добро сад. Она ме праша да свирам некоја сонатина беше. И ја пробав, не бев спремен. И она ми вика, ајде пак свири, неколку пути ја пробав. И отиде она, ја викна таа што беше една жена, не знам и како се вика, она беше одговорна за сите тие што предава клавир. Она дојде, беше, и она учителкава ми вика, ајде свири пак. А јас знаев дека она сака да ме, како се вика, да покаже дека не знаете. Да, што е многу лошо. Ја пробав, еднаш, 2 пати ја го удрив клавирот и си исклучив. И му се јавна татко ми и он вика, ништо на проблем. Што значи, фамилијата, родителите се многу важни. Значи, он не рече, он не ме караше или тоа, али разбра дека, уствари, јас сум имал некоја индивидуалност. Значи, што значи учителот, треба, значи, имав талент. Он ни рекоа, си имал добар, апсолутен слух и тоа и така. Значи, али у исто време, кој ве учи, е многу важно. Значи, ако едно мало дете од 7 години, 8 години иде надвор од тие хармонии, треба да ги препознаете и да го насочите кон тоа. Јас стално сакам нешто, ја викам, па знам што е ова музика. Сватив, нели има трозвук музика, вие сте музичар. Да. Знам што е. Ја викам, добро, ја го знам ова, овамо ќе импровизирам нешто околу тоа. Он вика, не, немој така да свириш. Па како? Значи, они можда не знаеле, не е нивна грешка, али тоа значи школскиот систем треба да се грижи за тоа. Значи, приватно можда е добро. Добро, за среќа имавте можност вие како педагог да ги исправите грешките што биле правени. Не бев у тоа време, али татко ми и мајка ми она поддржаваше стално, они тоа го препознале, што е многу важно, значи таа индивидуалност. Не значи човек како индивидуалец е против колективност, како се вика, против групата. Но, тоа иде заедно. Али индивидуалноста е многу важна. Вашиот музички курс на самиот почеток го фативте. Секогаш ви беше тој некој джез, рок, фјужен и се држите до тоа. Имате многу фолклорни елементи македонски, но не се грубо ставени како цитати, туку тоа веројатно вашите гени, обкружувањето, она што сте го живееле тука, се спојува со сите други. Имате бендови со луѓе кои што потекнуваат од различни краишта и тоа не е проблем. Цело време сте во таа фузија, изгледа тоа ви е единствената доволно слободна рамка за да можете да целата креативност да ја искажете. Јас мислам кај било кој од кај еден уметник, музичар доаѓа, тоа е факт. Значи, не може, како се вика, човек кој е роден во една средина, да он, и што е искрен, што е многу важно, да он копира нешто, но, јас сум против тоа. Значи, тоа, човек од кај што е, он било како живее он тоа му е, како се вика, у ДНЕ доаѓа таму, али у крвта му е. Значи, кај што расте, и тоа он треба да го искористи. Дека само така е наискрено, наискрен за сам себе, а искреноста е многу важна. Джезот и фјужен е, како се вика, материјал, инструментална музика, поготово. Не сум за вокална. Јас знам, јас сум правил за вокална музика, али вокалната музика има зборови, а зборовите диктираат на музиката, дека имаат некоја приказка, кажуваат, нели, стори, лав стори. Значи, али у инструментална музика е друго. Значи, некој што доаѓа било која средина, они мораат да, не мораат, али наискрено да имаат од кај што дошле и на тоа они ставаат нешто што е поприступачно не само од средината кај што дошле, него од комшиите. А комшија, например, ако се земји овдека или светот. Сега е ова глобал, вика, нели? Значи, тоа е наискрено. Американската джез музика она е прва глобална музика. Што значи сите се има пољаци, има ирци, има енглези, шкоти, шпанци и кога се собирале у Нью Орлеанс, да не повторам таа историја, е многу логична. Значи, ако некој бил, наедноставно да кажам, ако некој бил
u Wild West, ko vika, najbrzo vadil pištol. To isti od koji će otide od drugovo mesto, znači, to je normalno da ljudi ima neka sinteza od kada što došle. I ta sinteza pravi jedna muzika što je podobra. Deka ako neko Poljak sviral nešto što je u Poljska odlično, neko Srbin ili Makedonac, ne bitno, ili Jugosloven u to vreme, i oni ko će se sretnat, oni naođavat nešto što go znaat, a u isto vreme go nadgraduvat. А зошто не сме ве виделе во Македонија? Да речеме со некој джез концерт, има джез фестивал, концерти, зошто никогаш Македонија од вас не излегла, меѓутоа вие де факто не сте биле присутен на сцената? Јас сум отворен, јас сум свирал тамо доста у тие джез клуби и некои фестивали, доста, али јас сум старомоден у тој случај. Јас чекам нека да ме викне. Значи, што е тоа? Значи, ако јас се нудам, не. Јас сум бил отворен да свирам тука, али никош не ме викнале овде за джез. Јас сега гледам джезов се менува, има многу луѓе што свира джез, немаат врска со джез. Они немаат врска, они се... Горан Бреговиќ, тој од Белодугме, он свиреше на Монтреал джез фестивал. На Монтреал? У Монтреал, што е еден од најголеми... Значи, ја ги разбирам нив, нив им треба некое нешто. Не знам он како направил тоа, а он нема врска со джез човекот. Он е окей с песните, он е, како се вика, бизнесмен. И good for him, што вика на енглески. Да, иди прави пари, great, ако можеш. Али он нема врска со джез. Нема врска со джез. На Монтреал джез, значи, што е тоа? Некои луѓе има таа нетворк, како се вика. Способност, добри се во менаџирање, да. Например, ако ги упоредам Гаро и Владко, ја мислам дека Владко е многу подобар. Мада Гаро на едно градско ниво, сите ги знае овде. Ја отидов у турска чаш, сите го знаат Гаро. Али на поголема скала, кај што има бизнис, он е полош од Владко. Значи, сега, кога ги упоредувам, и двајцата ги сака многу, али се различни. Да, се разбереме, двајцата се одлични музичари. Апсолутно, Така да, кај мене имало причини што не ми е битно било или не би битно било, зашто не сум дошол, например, да ме викнале, веројатно, имаше нешто као ето. После оваа посета на Македонија, после цели 33 години, ќе смени нешто? Некој ви понуди нешто, ја имам ве 6-7 години, ја мислам дека, ја не се, мене ми е музиката живот, така да, еве сега пред некој ден се видов со Попа Сановиќ, он беше од тие првите што свирија киборд, и он беше многу популарен пред мене. Он ми вика, бевме на ручек заедно и на крај ми вика, шта да кажем научнику? Ја мислам Гаро до нега. Ја му викам, Гаро? Вика, не, точак од смак. Да. Ја не знам дека го викале научник. Ја вика, поздрави го, он вика, стално прича о тебе и така да. И ми вика, Точак е милионер сада. Ја викам, супер, значи му свират песни на радио и свири то. Не, вика, не. Дали на жена му брат или татко умрел, остал пари. Ја викам, good for him, добро се не, тоа истина. Значи, што се кажам, парите се важни некојаш за тие што сакаат да направат на музика што е искрена и што има влијание у исто време од кај што се и да го популаризираат од кај што доаѓа. Тоа е многу нормално. Така да ми е драго за Точак. Мислам, ту бе што вика на енглески, дека не направил пари, али ја го знам тој бизнис многу добро, дека свирев со нив и свирев тука, не беше лошо. Јас знам кога отидов таму и вика, па ти си луд, зашто идеш таму? Да, вие не побегнавте заради сиромаштија. Музиката беше првата причина, втората беше моја жената. Тоа не кажа преска. Јас сега сакав, бидејќи минутите ни поминуваат, ќе разговарам уште неколку денови со вас, колку имате да кажете. Сигурно семејството има голема улога. Вие имате, ќе ни кажете нешто за нив? Апсолутно. Значи, у првите као емигрант, кај ја остев Чикаго, нека не ми се допадне. Чикаго беше за мене најголемо разочарување, пошто пропаганда постои овдека, сегде постои. Значи, кој рекламира, ја не сте во Америка нешто, но Чикаго е тоа, у тоа време, а и сега исто не чини. Стварно, сите пиштоли имаат. Не беше за мене. И така да, ја мислев да се враќам, али добив виза у Канада и постепено тамо пробав свирев со Алана Майлс, она направи голем успех. Black Velvet. Така да, како се вика, мислев за назад, не дека сум отишол пак на некој начин, дека, како се вика, секој
u bilo kojoj profesiji, pogotovo umetnici koji su individualci, znači oni si otišle, frlile kamen na Makedonski. No, oni da reklamira od kada što došli, po mojem mišljenju. I u isto vreme, apsolutno, tako ja gledam. Ja? I, znači, ima do 92. Ja bih 81. kao dobiv lentit emigrant vikat u Kanada. To znači dobiješ viza za 3 godine i len emigrant, znači si kao emigrant i poslije 3 godine kako se vika, možeš da dobiješ državljanstvo ako sakaš. I tako ja sam Kanađanec isto. I između ta 81. U isto vreme mi biće ženska toga, Janice, znači do 92. kad mi se rodi prva ta čirka. Ja imam mnogo mišljenja da se vraćam možda, imigranti stalno misle to. To je ta nostalgija u početak i da li izgrešiv, da li ne izgrešiv, što je, prašanja postoje. I kada se rodi moja ta prva čirka, imate kerka i sin ili 2 kerke? Imam 3 čerke. 3 kerke imate? Da. A sin nemate, da? 3 kerke? No, pa ne može nikak kao Miki da biti. Zato je to. Sigurno ve nadminale 3 te kerke. Ja sjedim u muzika. Anyway, znači završam sova. Kada se rodi ona, Aleksandra se rodi na 1. juli 92. A 1. juli je Canada Day, vika. To je praznik od nacionalne. Da. I plus beše 125 godišnjina. I to mi više nekoj znak, a ja gi praćam tije znaci, site nije praćame, neka ljudi kažuvat, ja kažuvam, ne kažuvat, ja kažuvam. I to me ako me natera, vikam, sad imam kerka tuka, pogotovo na Canada Day, znači možda, to znak od deka tamo treba da stane. Ja sam sujeveren, ne sam toliko po religiji, ali imam nešto. Tako da, ja mislim, ovo je nekoj znak. I počnav da gledam bejsbol. U Kanadi mogu pa... Blue Jays se sevište dobri. Oni pobedija ta 92. i 93. Oni vika World Series. World Series je Kanada i Amerika. Ali tako kako vikate Amerikanci, da ne cel svet, ali samo dveze. Anyway, Blue Jays pobedija, jedna i vtora. I ja vikam, možda je znak. I to malko počna da me natera da mislim, da li se ja so bebe, rodeno, a mi ideše dobro, sve u biznis. Žena mi, koja se zema v me, ona počna studira pravo. Znači, postane pravnik, počne da raboti, što je isto faktor u familiji. Znači, i to, sve to me natera, kako se vika, da počnem da mislim neka tamo će sedam, ne se vraćam. Ima razlika. I tako da, pa vtorata se rodi, tretata, u isto vreme, znači, život teče, ljudi se zafateni. A što se v muzika, v klasičnata ili povtorna v vaše dome? Najstarata ima, kako se vika, ona ima magistratura u muzika za kompozicija, u Nashville beše, u Belmont University, što je jedno možda najdobar za biznis isto, u entertainment. Ne samo za, kako se vika, entertainment je, znači, svi te oblasti u show biznis, muzika i tako da, nego se oni važni za bilo koji biznis. To je, oni bi prvi lani i preklani, znači prvi, vtori. Dobro, znači, mnogo, isto beše u NYU, New York, ja primija tamo, ali u prvi te 3 nedeli, kako prava tamo je, u prvi te 3 nedeli ti dava opcija da možda da se premisliš, prvo da vidiš kako ti odgovara. Ona imaše magistratura i rekao da ideš na PhD, znači doktorat, onda trebaš da ide isto tamo na magistratura. Ali ko gi upoznat je nekoj, tamo se on 1 na 1 lekcije se, što je mnogo važno. Znači imaš jedan kompozitor koji ima napišen mnogo poznati filmovi, kao Forrest Gump i tije, i Aleksandar ima ugovor sa jedan od Nashville poznat producent. Pišu vam muzika za njega? Da. Oni se, kako se vika, 50-50. Znači, ona što pravi, ona preko njega mora da ide. A ti pravnici tamo se toliko razvijeni u muzikata, to je neverovatno. Znači, to je, ja mislim da kad znam za to... Vi je zato žena advokat. Pomaga. Apsolutno. A i ona sviri klaviri, majka i sviri klaviri, situ ima 6, anyway, druga priča. A Aleksandra, to je isti od profesora, vika, ti imaš ugovor, ovdje ti go znaš ovo, ne treba da budeš tuka. I ona otide, znači piše se, imaše jedna poznata serija, ušte postoji se vika The Resident, to je u bolnica što se, kako se vika, što se nese doktori ušte, ali jedna godina zadnjata kao stažisti. Dobro.
и имаше музика незина од позната серија и направи некој за енглеска нешто за Шпанија. Значи Супер, не прави некој успешна, огромни пари, али има, мислам дека ќе иде средната, она заврши исто у истиот факултет у Нешвил. Она има мајнор у музика, а зема бизнес. Значи, она се Ова кирките во секоја смисла ме наследиле, да. Че има таа нитка. Сите збоја али и она тоа, али сега има паралел се вика тамо, значи тоа е као не е 2 години трае, не е као правник, него е да со правници да работи. Што ја мислам дека веројатно ќе иде по мајки, што ми е драго на некој начин, викам музиката е зависи. Ако она сака музика, али она сака исто на некој начин поедноставна. А што е музиката поедноставна, повеќе луѓе има конкуренција. Ако е лесно за мене, е лесно и за сите. Тоа. И најмалава исто композиција, да завршам на брзина, она студира у UFT у Торонто, она е композитор. Она пише сега симфонија, има незини песни се, како се вика, се изведуваат со познати, и она чиде овие хорови, и чиде у магистратура у композиција. И она е, како се вика, многу смешна. Она може да биде комедијан, али као од мало, не? Да. Али кога пише музика е многу сериозна. Значи тоа е, ето. Супер. И за крај во една реченица. Задоволни сте Од тука? од животот? Од животот? Да, како да не. Мислам е баланс некој, нели? И јас сум на некој начин, како се вика, оптимиста, што значи тоа. Например, ако само се две реченици. Три можда. Мислам, сум задоволен многу. Мислам да доаѓам тука, мислам дека уште можам да дам нешто. Со Гаро и Владко свиревме неколку пати, поготово со Гаро имаме таа иста енергија. Да, енергија е важно многу. И хемија, како се вика, не без да збориме ние. Се разбирате. Да, апсолутно. Со Владко вечер имаме некоја проба, ја мислам дека ќе снимеме една сигурно песна. И сега тоа, нели, збора за CD, тоа више овие CD-ња што они се важни на некој начин како историја. Се они прават све преку files на како се вика, на интернет. Може да се купи на интернет, многу едноставно. Апсолутно. Времето е тоа. Значи ја мислам една ќе се заврши сигурно, можда две. Тоа е супер информација, значи конечно нешто после толку години да слушнеме создадено овде и јас ќе ви посакам да си ги остварите сонништата до крај. Сведок бев на една енергија која што едва ја канализирав, значи можеме уште долго да зборуваме, ми беше чест. И мене исто, бевте гостини, се надевам дека нема да чекате уште 33 години за да дојдете повторно. На крај да кажам, ако може, седев со некој роднини тамо овде во Пелистер. И жена ми се зезаше, вика, другиот пат кој ќе дојдеме, ќе биде 33 години. И ја викам, па ќе идам 100 години стар. Братичеро вика, па тоа не е лоша идеја. Супер. Ви посакувам да доживеете 100. Благодарам. Благодарам.